Сењор Труко, мексикански ресторан, се наоѓа во Неготино. Веднаш од автопат кога одите за Гевгелија, на едно 500 метри, после бензинската од Макпетрол вртите и тука е мексиканскиот ресторан. Има затворен дел, украсено е сето во мексикански стил. Ова е Стефан, поздрав до Стефан, кој што не пречека топло. Има затворен дел и отворен дел. Ова е интересна статуа како костур и таму во чошот имате наргиле, може да си изнајмите и наргиле. И тука стојат мексиканските шапки, мексикански наметки, панчо, пончо, како се вика наметката. Ова беше затворениот дел, има и како полуотворен дел, летна тераса. И се слуша мексиканска музика внатре. Ова надвор има и отворена летна тераса. И таму после ресторанот има и Труко Кидс, игротека со дел каде што може да јадите исто со вашите деца. Ова е Труко Кидс. Но првин да видиме, тука видов нешто интересно, имаат убав базен. Ова најверојатно во рамки на комплексот на хотелот Памела. Горе со лежалки, а сега ова е игротеката. Може додека си јадете, вашите деца да си играат во игротеката. Игротеката се плаќа 200 денари од час. Еве како изгледа внатре, убаво, чисто, педантно. Може да се слават и родендени, најверојатно. Во продолжение ќе ги видиме и јадењата. Ова е Цезар салата, 260 денари. Ова е такос полјо, 330 денари. Такос де карнитас, 350 денари. Помфрит, 140 денари. Ова е пулет порк такос, 390 денари со кромити лут сос. Чикен тинга, 360 денари, пилешко со ориз. Има и хамбургери, ББК бейкон бургер, 370 денари, со помфрит оди, нормално. Ова е бурито свинско, прилично е големо, доколку сакате убаво да се најадете, со четири парчиња пресечено. Енчилада, исто така и таа е убава голема.